Стандардно повестите во 10 часот време за собраниски брифинг, како што најави колегата Александар, колешката Весна Велкова Тодоровска разговара со Борислав Крмов од пратеникот од Левица. Весна, добро утро, што е во фокусот на вашиот денешен разговор, поточно во фокусот на собранискиот брифинг? Така е, Крис, овде со мене гостин е Борислав Крмов од Левица. Во фокусот е нели оној закон кој во јавноста дигна голем интерес, законот за државјанство. Те разговарам со Крмов токму за овој закон, но уште за 2-3 други закони за кои еве Левица вчера поднесе и околу 1300 амандмани за законот за урбанизам. Токму на оваа тема исто така ќе проговориме со Крмов, но тука ќе бидат и законот за здравство, оној закон кој го поднесе и Левица, но и власта. За вториот закон со кој требаше болниците, приватните здравствени установи да ги отворат своите врати, овде во собранието има навистина собраниска тишина. Добро утро, Крмов. Добро утро за вас и благодарам на поканата. Така е, веднаш ќе преминам на прашањето. Законот за државјанство некако повторно е блокиран. Повторно е на маки, би рекла. Најавивте блокада со тишина и со молчање и со рецитирање на поезија. Јас колку што разбрав. Зошто сега повторно имаме блокада на овој закон? Што е проблемот? Бидејќи во јавноста веќе се слушна дека со делот овие амандмани што се поднесени десетина ќе се редефинира Македонија. А вака, Димитар каже дека он нема да рецитира поезија, за разликата од Џафери 2009-та, и за молчењето предпоставам понатаму, ако има потреба. Инаку, законот сега ефективно е блокиран, значи Димитар па се взема збор, и по деловникот он може да зборува колку сака. Значи, неговиот говор може да трае до безкрај, и со тоа, фактички, законот е ефективно блокиран. Тоа е, како да кажам, основата на филибастерот или оној така наречен традиционален филибастер, кој што потекнува уште од римското право, кога като помладиот го блокирал Цезар со долги говори у Сенатот, кога овој сакал да донесе аграрна реформа. Луѓето и гледаме новинарите, го знаат или се навикнати на овој, не знам како да наречам, институционален филибастер, каде што сега во ова современо општество имаме вака институционална можност да го задушиме системот со илјадници амандмани, фактички бирократски, и законот да сопре, додека ова е малце, како да кажам, по-физички, по, или така се изразам, по-машки начин на блокирање и оригиналниот начин на блокирање, така да законот е ефективно блокиран. Кога и да продолжи седницата, ова морам да го нагласам, кога и да продолжи седницата, мора да продолжи од говорот на Димитар Пасиев, затоа што тој неговиот говор не го заврши, само седницата е прекината. Со кој дел од амандманите се планира редефинирање на Македонија? Вака, значи, ја тука го носам и нивниот првичен предлог, значи, ти имат интервенирано 14 пати, ако изброите на колку делови имат интервенирано, тоа е преку 20-30 места имат интервенирано во законот, а таму каде што треба да пишува став, тука пишува точка, значи или има став, или има алинеа, не може точка 6 да биде. Значи ова е толку лошо законско решение, за кое што и владата и Министерството за внатрешни работи се изјаснија негативно, и самиот председател на Комисијата одбрана и безбедност каже дека ова парче хартија не смеа да се најде на дневен ред. И сега, во оваа нивна една несмасна, нестручна, како да кажам, и многу тенденциозна интервенција, сега треба со 10 нивни амандмани, ова као наводно да се поправи. Тие 10 нивни амандмани се договорени интерно, позади затворени врати меѓу СДСМ, Алијанса и Алтернатива, и фактички требаше сега ние сите да си легнеме на брашното. Ние ги добивме тие амандмани, значи, во понеделникот, и јас, комисијата беше во средата, значи јас имав 24 сати или помалку 24 сати да пробам оваа какофонија од закон да ја склопам некако. Значи, ја не сум и правник, значи, далеку, мислам, правници, далеку подобри правници не може да се снајдат. Да, има во еден дел, точката 6 се менува со точката 3, па точката 3 се исфрла и така натаму. Со 6, да, и не знаеш дали е став, дали е точка. И само ќе кажам, целата тенденција на законот е јасна, значи, без разлика колку и да е законот хаотичен. Која е целта на блокирањето? Лесно се гледа дека тенденцијата е сите услови за добивање државјанство да се намалат, значи сите услови се редуцираат.
се крши Европската конвенција за државјанство и само еве неколку значи неколку работи може да направам. Еве на пример исфрлена е заклетвата каде што се дава заклетва према државата дека ќе бидете лојален граѓанин, на пример. Тоа е исфрлено. И ова сакав, значи пред да ги кажам проблемите оние 3-4-5 најголеми проблеми, само ќе оставам во контекст. Значи нивното објаснување е дека овој закон треба да ги тангира луѓето кои што 20-30 години лутаат по институциите и не може да добијат државјанство. И дека станува збор за многу мал број на граѓани. Да, и затоа не може да добијат и здравствено осигурување, социјално и така натаму. Како прво? Нашата држава е самостојна веќе 30 години. Што значи, ако луѓе 20 години лутаат по институции, 25, не ги фаќа сукцесија. Значи, не ги фаќа тој дел на кој што целиот закон е повикан, пошто целата тенденција на законот е граѓани од другите држави на кои што произлегува од Југославија и територии да добиваат фактички државјанство. Значи ние имавме 4-5, не знам, 6 законски решенија претходно кои што го третираат тој проблем на сукцесија, значи луѓе кои што потекнуваат од оваа територија, македонци, албанци, турци, не е битно, во времето на СФРЈ живееле во Хрватска, во Словенија, нели да добијат државјанство. 5-6 законски решенија кои што нормално минаа во 90-тите и сега после 30 години они тврдат дека тука има луѓе кои што талкаат 20, 30, 40, 50 години. И ја прашувам, оке, ако талкаат 20, 30, 40 години ни системот, зошто вие од 8 години престој намалувате на 4? Зошто има дел кај што се трга... Сега е на 7, но има и... Да, ама на 7, ама сака... Пак е намалување. Но во некој дел има и помали намалување, и на 4, на 5 години. Да, вика 30 години не може да добие државјанство. Епа, ако е 30, тоа не ги исполнува условите, тогаш нема абсолютно никаква потреба да се спушта од 8, ни на 7, ни на 4. Ме сваќате, потоа имаш дел кај што се изфрлува, ако имаат предходно државјанство, значи стои во сегашниот закон кој што сега важи. Ако имате предходно државјанство, дека од тоа државјанство треба се откажете, кој ќе ви дадат македонско, ни тој дел го има тргнато. Што значи се однесува на луѓе кои што веќе имаат државјанство, веќе се во некој систем, веќе може да дојде до сите права кои што ми се потребни. Така, значи ова како за двојно државјанство. Значи ова апсолутно не се однесува на луѓето кои што толкат по институциите. И ќе ви кажам, МВР излезе со бројки, тоа се некаде од 1800 до 2200-300 луѓе кои што грото се роми, не се ни албанци. Значи, ова е целата цел, целата тенденција на законот е да се спуштат условите, се исфрла и лојалност на државата, се исфрла да не може да се откаже од државјанство. И, ево, и ова не го кажав, се исфрла еден дел, кој што тука ја носам и компаративната анализа, во секоја земја во Европа го има, ако апликантот ја загрозува безбедноста на државата, значи, уставниот порадок и безбедноста, тој апликант да не добие државјанство, он и тој дел го исфрла. Каде идеме ние, значи, со ова? Значи, да речеме некој, имавме војни во бивша Југославија, така? Значи, луѓе кои што учествувале у тие војни, може би се гонати за воени злосторства, сега, затоа што овој член не исфрлен, они ги исполнуваат условите. Тоа ли се тие луѓе што талкаат по институциите 20, 30, 40 години? Која е целта на блокирање? Тоа е, ве прашувам никакво. Што ова не сме да... Значи, што е Македонија? Крчма? Така. Значи, на што личи ова? По ниједен европски, по ниједен светски стандард, партија 12, и тоа да кажам, партија кој што во парламентот не сум слушнал ништо од нив, освен строг национал шовинизам, партија со 12 партеника, цело обштество го држи во заражеш. Да, вие се обвинете за национализам от Алијансата и Алтернатива. Токму на Комисијата за одбрана и безбедност, а бевте обвинете и 20-та партеника за национализам. И за нацизам. А, и за нацизам. Да, и за нацизам. Не се слушнал од видеото, да. Само на кратко, збориме за партија која што на избори идеше со знамето на Голема Албанија. И господинот цела се смешкаше кој му го спуштија дронот со знамет. Збориме за партија што ги поддржа протестите за Монструм, каде што на човек не му беше дозволено на македонски да се одбрани. И се скандираше етничка Албанија, чиста Албанија, етничка Албанија, чиста Албанија. Таа партија сега нас не обвинува за национализам. Значи, прочитани се, како да ви кажам, сите знаат за што се работи и тоа е еден вид на, пак ја кажам, строг национал шовинизам во едни бели ракавици, онака спакуван, и тука ни се продава како борба за човекови права. Ама готово, не поминува, доста. Крмов, сака ве прашам, со ова молчање, со вашата намера да се блокира законот, а дали се крши собраницкиот деловник? Затоа во 2012 имавме таква, во таков случај, токму со сегашниот спикер. Деловникот е изменет. Кога го блокираше законот за браниделите? Да, деловникот е изменет и само во две комисии дебатата е ограничена. Тоа е комисијата за финансирање и буџет, каде што таму говорите се ограничени и самата дискусија е ограничена на 3 дена, говори на 10 минути, реплики и така натаму. Што значи таму
пари не може да блокирате во ова собрание, пари никако не може, или тешко они го, тоест петиот пакет мерки ги блокира, затоа што требаше да се преведат тие амандмани и така натаму. Значи, Комисијата за буџет и финансирање и за европски прашања, значи оние фамозни закони со европско знамец. Само тие две комисии не може да се блокираат, дебатата е ограничена. Се друго е постаро, што значи Комисијата одбрани бедност, на ниједен начин деловнички, законски, не може на Димитар Апасиев да му се земе зборот. На ниједен начин деловнички, законски, не може да го сопрат осен насила. И пред малку рековте треба која ќе се врати комисијата да продолжи од... Не смее да продолжи без него. Така. Не смее. Вчера беше блокиран уште еден закон со 1000 амандмани, законот за урбанистичко планирање во скратена постапка. Се сомнивате дека ќе се закони урбанистичко одивење, особено во случајот со планот направен кај Holiday Inn. Накратко, многу може ли да ни... Накратко, вака. Значи, ние поднесуваме 1200-300 амандмани, 1230 амандмани, пардон, и планот. Кој беше планот на власт? Значи, додека за некои работи се збори, таму Заев имаше изјави за добра вест, ке сме имали од ДУИ и не знам шо, на матичната комисија овој закон беше закажан во 11 часот, а на законодавноправна во 13 часот. Значи, требаше да помине само за неколку саат. Едните даваат позитивно ставот, другите даваат, и бидејќи во скратена постапка стигна пред собранието, се гласа и толку. Ние ги пресретнавме пред 11 часот со 1230 амандмани и законот ефективно е блокиран. Тие го тргна од парламент. Значи, а што се сакаше со овој закон? Со овој закон, значи, има повеќе работи. Мислам, законот е 45 страни, а они го носат во скратена постапка затоа што не бил сложен и обемен закон. 45 страни е книга. Треба да се смени ДУП-от, значи, да се легализира, да, значи, кои текови да има. Главната работа е член 35, каде што ДУП не соодесува со ГУП, т.е. детален урбанистички план со главен урбанистички план, кој што предходно, нели, тоа си има хиерархија на планови исто како што е во законодавството, соодесуваше. И главниот проблем на парцелата кај Holiday Inn е што ДУП не соодесува со ГУП. Со овој закон, ако поминеше парцелата на Holiday Inn, ќе беше многу по-лесното да помине. Да, тоа дефинитивно. Имаат некои делови исто за легализација на, за олеснување на легализација на дивоградби, имаат делови земјоделско земјиште да се пренаменува во градежно земјиште и ние тоа едноставно го блокирав. Значи, не е поентата они да не може да се закони секој дека можат, ама вакви системски закони мора прво на јавна расправа, каде што фелата ќе си го каже своето и дури после ево ќе ги носиме, а не вака на мала врата. Веќе вашите партиски опоненти, нели, се слушава јавноста дека целите овие блокади имате блокирано 4 закони. 4 закони, да, еден е повеќе, значи ефективно 3 монитори. Политички маркетинг, колку? Политички маркетинг. Има ли тука никаде политички маркетинг? Вамро да помене не обвинува дека работиме за СДСМ, СДСМ не обвинува дека работиме за Вамро да помене. А јас ќе кажам една работа, ова е прв пат во 30 години тие две партии да мора да го заслужат својот глас. И од таму е паниката и кај двете големи партии. Значи, порано, што и да правите на чело на ВМРО да помаме метла да ставите, они зна, за лидер зборам, они знаат дека ќе бидат број 2, дека ќе бидат втори. Сега веќе така не е случај. Дека по дефолт добиваат 100 000 гласови. Сега прв пат така не е случај, така да ние сме навикнати на тие обвинувања, не обврнуваме многу. Морам да ве прашам уште еден закон, за еден закон кој сме веќе кај законите. Зошто власта го отфрли предлог законот за утврдување на максималните цени за болничко лекување и за тестирање на пациенти со COVID-19 во приватните уста? Значи, поднесен беше од вас. Да, да. Значи, прво Филипче тврдеше дека немале уставна рамка, леле, што да правиме. Ние кој излеговме, т.е. јас реков на воено гостување дека имаме уставна рамка, во случај на јавно здравје кој се работи може да се ограничи слободниот пазар, тогаш ти експресно предложија закон, кој што ја морам да кажам, веќе месеци по до 2 месеци не е донесен. Значи, ние имаме седница... Што тој закон се планираше приватните болници да се отворат? Далеку по-не суштински, по-ефикасен закон од нашиот. Нашиот доби негативно мислење од нив. И тоа и вчера беше на законодавно правна емисија, тотално неаргументирано, ама небитно. Работата е нашиот закон го блокираат, да не се донесе, а нивниот не го носат. Значи, да го фатат последниот бран на ковид-кризата, за да може газдите на приватните болници да продолжат да дерат. Само сега не го гледаме невладиниот сектор да црта
мемиња со крвави рачиња на Филипчина Заев, тоа не го гледаме. Два месеци они свесно го влечат законот. Немало представник од владата, ау нема кворум. Кој има кворум, не го ставаат на дневен ред, кој нема кворум, ау го ставаат на дневен ред. Па не може да дое Филипче, па не може да дое неговиот заменик. И додека сето тоа трае, таа лакрдија, кој што јавноста не ја забележа, приватните болници продолжуваат да. Така еве сега да најновиот тренд е да PCR тестови се наплаќаат по 2700 денеска за лаборатори и повторно граѓаните не се заштитени. Денеска излезе историја дека Аџибаден Систина и Жан Митрев има дупло поголем профит оваа година. Дупло поголем профит од кога почнала ковид криза. Луѓе плаќаат од 10 по 3, мислам дека ево тоа конкретно за Жан Митрев 10 дена лечење 12000 евра. Така. 10 дена лечење тоа е само креветот. Ако остане над 10 дена се доплаќа. Зошто државата не ги заштити своите граѓани? Зошто државата, како да ви кажам, затоа што политичката класа и капиталистичката класа се едно. Тие функционираат едно. Едните им ги финансираат политичките кампањи, додека другите после им враќаат со тендери и со вакви работи. Они газат по тела, фактички, по полешеви. Значи, ги имате, дори може и да се пресмета од моментот кога владата го предложи законот, иако со огромно закаснување, до сега колку фамилии ќе зборчат кај банките со кредити, колку куќи ќе стават по хипотека, затоа што Филипче се влечка. Си ги влечка кондурите и неговиот заменик и не може да дојат у седница, на седница, пардон, и да го донесат закон. Значи, дури може и со статистика да се излези. Сите тие фамилии треба да му се нацртат пред министерството. Сепак, еве, како се приближуваат локалните избори, некако атмосферата се врештува и надвор, и во собранија. Веќе се имаме две поголеми коалиции, некако се уште не се дефинирани, но некако слушаме во јавноста дека СДСМ, БЕСА, ДУИ и ДПА ќе одат заедно на локалните избори. Од друга страна, ВМРО, ДПМН, Алијансата и Алтернатива се планира заедно да настапат на локалните избори со поддршка нели на одвоени градоначалници или советнички листи. Вас не ве гледаме никаде. Докаде се вашите планови? Ние се организираме интерно, ние идеме сами. Имаше еден интересен коментар. Ние немаме татковци, унаводници, големи браќа. Значи, ние идеме сами, идеме независно. Постизборно може се коалиции. Да, ама предизборно не. Значи, се што ние ќе освоиме, не должиме на никого, не должиме на никого ништо и идеме сами. Што значи, пак ќе кажам, се организираме интерно. Повеќе ќе биде таргет советите од градоначалниците, инаку ќе имаме кандидати и за градоначалници сигурно. И еве еден краток коментар. Ние зборевме дека затоа што Заев од преспанскиот договор па наому, а и предходно, едноставно губи, таа партија губи македонски гласови, он мора да ги надокнадува со албански етнички гласови, а кај нас политичкото мини за обичниот албанец секој ше национализам и ние веќе гледаме една патека, ја би рекол, кој што ја каже предходно сам и Димитра Пасиев, на фузирање на ДУИ и на СДСМ. Значи тоа не е никаква, нели они го представуваат како некои либерални вредности, па тука македонците, албанците, не. Тоа се коалиција од интерес. Така, но во јавноста има и повеќе дека повеќе гласови взимате од ВМРО ДПМНЕ, да. Не знам за колку време, ама тие две партии најверојатно ќе се фузираат. Кога доволно ќе осипат и ДУИ и СДСМ, тоа ќе станат едно. Тоа не знаеме докаде, а за ево, ја ви кажувам, ја ви тврдам дека најголем дел на гласови кои што ние ги добиваме се гласови независни, тоа се луѓе кои што првпат после децени гласаат, тоа се луѓе кои што се разочарани и од двете големи партии или од трите, ајде да кажам, тој трипартизам ВМРО, СДСМ и ДУИ. Така. Крмов, ви благодарам на разговорот. Ви благодарам на вас. Судија беше нашиот разговор со пратеникот на Левица Борислав Крмов.